Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, почитуван градоначалник, директор на Основното училиште Невена Ѓургиева Дуња, почитуван председател на Совет при Општина Киселода. Денеска заедно направиме увид на изградбата на затворениот пливачки базен од тука во Општина Киселовода, да видиме во делот на градежните активности и секако предвидената динамика која што има овој затворен пливачки базен. Верувам дека за брзо време како граѓаните на Општина Киселовода, така и на град Скопје и сите граѓани на нашата држава ќе добијат современ затворен пливачки базен кој што секако ќе ги исполнува сите услови и стандарди. Пред се да го подигнеме, да ги подигнеме спортските стандарди во нашата држава, но и од друга страна да ги мотивираме, потикнеме, стимулираме младите уште од најмала возраст да спортуваат, да пливаат и секако да ги практикуваат здравите начини на живот. Со оваа инвестиција покажуваме дека пред секако влада заеднички се грижиме и секако инвестираме во спортската инфраструктура, што е предуслов и што е многу важно за развивање на спортот во нашата држава. Верувам дека со ваков фокус и со ваков пристап кон спортската инфраструктура ќе направиме многу добро не само за спортот во нашата држава, туку генерално и за сите предуслови за да се развива и спортот и младите во нашата држава. Уште еднаш сакам да се заблагодарам до градоначалникот, сакам да се заблагодарам до општината и до сите луѓе кои што се вклучени во овој проект за динамиката и за вклученоста која што имаме во овој затворен пливачки базен. И само со ваков пример можеме да покажеме дека заеднички како централната така и локалната власт се грижи за спортот и за најмладите во нашата држава. Верувам дека овој пливачки базен наскоро ќе биде изграден и ќе биде еден од првите кој што ќе биде пуштен во употреба од проектот 14 затворени пливачки базени и со тоа ќе ја исполниме нашата агенда, односно ќе исполниме како условите така како очекувањата така и како очекувањата на спортските работници, така и очекувањата на најмладите. Ви благодарам.